Драги мои, време е да започнеме со денешната Естрада Плюс. Чувството да се заплави во брачни води е прекрасно. Ова го истакна младиот пејач Ташко Карамфиловски при неговото гостување во Импродукција. Тој вели дека покрај бројните обврски кои ги има периодов, секогаш се труди да пронајде време за неговата сакана, како и за неговата фамилија. Не тагувај, лично моме, друга љубов немам. Од тугина штом си дојдам, тебе ќе те земам. Ако даде Господ моме, свадба ќе ти правам. И на твојта десна рака прстен ќе ти ставам. Пред извесно време, младиот пејач Ташко Карамфиловски се вери со својата сакана. Тој при неговото гостување во емисијата Промо истакна дека чувството да се заплави во тие води е прекрасно. Немам толку време да посветам, да речам, на тоа. Се разбира дека прекрасно е чувството да човек заплави во овие води, и се надевам дека ќе биде добро. Сега, за сега е многу краток период, не можам ништо да кажам. Така. И покрај големиот број обврски и ангажмани со настапи, како и снимање на песни и спотови, Ташко се труди да пронајде и време за да им помогне на неговите родители кои се занимаваат со земјоделство. Гледам се повеќе да го искористам со мојата фамилија, да сме присутни сите заедно, да го направиме еден ден весел, да речам, и доколку имам време да му поможам во врските на моите родители, бидејќи претежно се занимаваме со, сме земјоделска фамилија и обожавам па и да помагам околу тие работи, околу овошките, да речам, околу јаболката во нашата Преспа, а се разбира дека сум и голем љубител на домашни животни. Инаку, тој во моментов го подготвува неговиот втор албум, на кој ќе се најдат девет песни. Едната од нив ќе биде стара изворна песна од тетовскиот крај. Пред извесно време, Ташко во студиото на Импродукција ја промовира најновата песна „Дојди ми љубице“, за која деновиве ќе снима и спот. Не тагувај, лично моме, друга љубов немам. Од тугина штом си дојдам, тебе ќе те земам. Ако даде Господ моме, свадба ќе ти правам. И на твојта десна рака прстен ќе ти ставам.